Министерот за внатрешни работи Панче Тошковски е шокиран од одлуката на јавното обвинителство за предметот Мазур да се затвори. Тој верува дека институциите ќе продолжат, но се надева дека понатамошната постапка ќе биде поинаква. Да оставиме да видиме како ќе се процесуираат сите останати чекори во иднина и да видиме како ќе се однесуваат сите поврзани институции во рамки на овој процес, многу значаен за правото и правдата во Македонија. Лично сум шокиран од одлуката која што беше донесена од страна на јавното обвинителство, кое што пред година дена даваше напатствија, даваше наредби, прифати кривична пријава, побара мерки за обезбедување на присуство, најстроги согласно одредбите од Законот за кривична постапка, дел од осомничените беа и во притвор, и така натаму, и така натаму. Оставам времето да го каже своето. Во однос на пријавата за поранешниот министер за земјоделие Љупчо Николовски, кој се товари за ненаменско распределување на 800.000 евра, Тошковски беше без коментар. Почитувајќи презумпција на невиност, многу добро знаете дека никогаш не сум коментирал случаи во фаза на предистрага, така да истото ќе го направам и во овој случај. Во однос на предизвиците на полицијата и нејзината активна улога за справување со криминалот и безбедноста во државата, министерот Тошковски изјави: Ние треба да се посветиме на она кое што би требало да значи максимално осовременување на сите оние активности кои што сме должни да ги превземеме како Министерство за внатрешни работи и да соодветно одговориме на предизвиците во 21. век, кои што ги имаме како во делот на врсничко насилство, така во делот на семејно насилство, така и во делот на било каков тип на насилство во Македонија.